Благодарам, председателе, почитувани граѓани, почитувани медиуми, почитуван министер за внатрешни работи. Денес зборуваме за министер и министерство што треба да биде институција што внесува сигурност кај граѓаните, што штити, што превенира, што реагира навреме, што казнува криминал и што гарантира дека државата е присутна тогаш кога некој е во опасност. Но што имаме ние денес од сето ова? Ништо. Македонија е далеко од држава во која владее ред, правда и одговорност. Имаме министер за внатрешни работи со кој МВР стана символ на скандали, безредие и партиска послушност. И на толку скандали, на толку пропусти во казнивоста, пропусти во заштитата на граѓаните, на жртвите кои бараат помош, насилства, убиства, трагедии, секој функционер со минимум доблест досега ќе поднесеше одговорност и немаше да биде на функција. Што видовме од министерот Тошковски? Нула одговорност, пресконференции со празни фрази, од типот ќе постапиме и ништо од постапувањето. Нема толку време на собранијскава седница да се зборува за сите скандали и пропусти на Тошковски. Листата е долга. Во последните 2 години живееме во држава во која насилството стана секојдневие, во училишта, во домови, на улица. Сведоци бевме на случаи на насилство врз жени, кои поради задоцнетите реакции од МВР завршија фатално со убиства и самоубиства. МВР начело со Тошковски не ги заштити жртвите од насилство. Згасна животи на мајка и малолетно дете. МВР начело со Панче Тошковски не ги заштити. И покрај 12 пријави за 2 години за семејно физичко и психичко насилство врз младата Ивана, МВР било слепо и глуво. Насилник во Велес ја уби младата Росица и незиниот татко. Уште едно од низата потврдувања дека МВР и Тошковски потврлија. Серијски убиец во Кумановско, Старо Нагоричане, уби 5 жени, додека 2 години биле игнорирани пријавите на жителите. МВР и Тошковски повторно потврлија. Наместо неселективност во казнивоста на насилниците, видовме дека законите за власта не важат. Условна казна доби припадникот на обезбедувањето на Мицковски, човекот која претеба сопругата и призна вина за насилството. Насилник е насилник и МВР има должност да постапува неселективно и во корист на жртвата. Каква порака испраќа оваа одлука на жртвите кои собираат храброст да пријават насилник, на жените кои што секојдневно трпат закани, навреди и физичко насилство, дека полицијата не ги штити, дека ако насилникот е близок на власта, ќе му биде простено. Можат ли жртвите да се чувствуваат безбедно? Не. Имаше случаи кога член на обезбедувањето на премиерот тепаше полицаец пред угостителски објект во Скопје, а министерот Тошковски го заштити и го ослободи од одговорност. Не важи законот и казната за нив. Луѓето од власта се заштитени преку Министерството за внатрешни работи. Децата не ни се сигурни на улица. Наместо да растат во сигурна средина, срастат во страв. Во училиштата и на улиците гледаме брутално врсничко насилство. Сведоци сме на злоупотреба на деца. Ова е сериозен аларм дека системот кој треба да штити и да превенира ваквите девијантни појави целосно потврли. Ова е директна последица на континуирани пропусти и несоодветно постапување на МВР и јасна одговорност на министерот Тошковски. Ни се случи најголемата трагедија во историјата, пожарот во дискотеката Пулс, во која животот го загубија 62 млади животи, а над 200 се повредени. МВР и Тошковски во ниту еден момент не покажа дека правдата за оваа трагедија ќе биде неселективна.
Има ли појасен доказ за селективна правда, за партизираност и сервилност на полицијата од тоа што ниту еден полициски службеник не беше прогласен за одговорен за кобната ноќ? За ваква ли безбедност и ред 2 години зборува Тошковски, кога граѓаните денес не се чувствуваат безбедни ниту надвор, ниту дома? Да подсетам и на серија убиства што се случија само во Скопје. Убиство во Мавровка, Битпазар, Чаир, Шуто-Оризари. Убиство во кафе бар во Штип, каде странски државјанин пукал, убивал па бегал. Разбојништва, кражби, фрлени бомби во дворови на граѓани, запалени автомобили. И додека безбедноста е на дното, се случуваат сериозни скандали, што покажуваат колку МВР со Тошковски на чело е партизирано и колку системот е ставен во функција на заштита на власта. 5 тони дрога поминаа преку граница. 5 тони. И до ден денес нема целосен и уверлив одговор како е тоа можно, кој дозволил, кој затаил и кој ќе одговара. И ова не е мала грешка, ова е технички пропуст, ова е скандал од највисок ранг што покажува пробиен систем и министер што нема контрола врз она што мора да го контролира. На Тошковски му избега од рака контролата над границите. Косовската граница стана канал за бегство на криминалци без никакви проверки. 2 бегства му се случија на Тошковски во првите 6 месеци и се тоа добро се заташка. Тошковски ветуваше професионализација на безбедносните служби, а првите најважни началници, едниот на Бирото за јавна безбедност, кој наместо да се грижи за нашата безбедност е незаконски назначен, а другиот началник има фалсификуван документ. Наместо професионализација на Министерството за внатрешни работи, во мандатот на Тошковски беа отворени бројни сомнежи за партиски влијание врз кадровската политика и функционирањето на институцијата. Во јавноста беа посочувани случаи на прераспоредување, унапредување и кадровски решенија, кои остават впечаток дека политичката припадност има предност пред стручноста и професионалните критериуми. Последното мислење на Комисијата за недискриминација од 11.6.2026 година констатира дискриминаторско постапување во рамки на МВР, што отвара прашање за политички притисоци, непочитување на еднаквиот третман на вработените и одговорноста на раководните структури во Министерството. Одговорност на министерот за внатрешни работи е огромна и таа не се мери само со број на пресконференции, соопштенија или политички настани. Таа се мери со тоа дали системот функционира тогаш кога е најпотребно. Таа се мери со тоа дали насилството се спречува, дали се казнува, дали жртвите се заштитени, дали граѓаните се чувствуваат безбедно. Кога системот потфрла таму каде што мора да биде најсилен, тогаш одговорноста оди нагоре до министерот. Ама кај Тошковски очигледно се доаѓа доцна, како и реакциите. Почитувани граѓани, денес прашањето е многу едноставно. Ако после сите овие скандали, случаи и уште многу за кои времето не дозволува, нема одговорност, тога за какво забрзување зборува оваа влада во која сте и вие, министре Тошковски. Со вас единствено забрзано се руши безбедноста и правдата во државата. Граѓаните барат држава што ќе функционира и полиција што ќе ги штити. Барат жртвите да бидат заштитени, а не насилниците. Барат законот да важи за сите, а не само за оние што немаат политичка заштита. Барат Министерството за внатрешни работи, што да не биде партиска алатка, туку вистински гарант за безбедноста. Вие, министре Тошковски, потврливте во најважното – да обезбедите сигурност, безбедност на улиците, навременна реакција, заштита на жртвите, казна на криминалците, професионално и непартиско Министерство за внатрешни работи. Наместо тоа, добивме небезбедност, селективност, скандали и длабоко разнишена доверба во системот. И затоа, министар, доблесно е да понесете одговорност. Благодарам.